Ви благодарам. Со овој амандман предлагам да се обезбедат 6 милиони денари за изработка на проектна документација за реконструкција на постоечките водоводни мрежи во градот Валандово и населените места. Значи, станува збор за добро организирани населени места во кои што има живот, реален живот. Станува збор за водоводни мрежи низ населените места, стари од 50 до 100 години. И затоа со овој амандман барам да се обезбедат средства за да се обезбеди техничка документација за изработка на проекти за реконструкција на водоводните мрежи низ населените места. Може би, доколку има слух во Министерството за финансии, да се обезбеди одредена сума со која што општината би отпочнала со реализација за изработка на проектна документација за оваа намена. Најгорлив проблем со постоечка водоводна мрежа има градот Валандово. Како што одело проектирањето на градот, не било планирано, говорам за пред 20, 30, 50 години, не биле планирани типот на цевките, како ќе се развива градот и затоа онаму каде што треба да биде проектирано фистотка цевка било оставена песка и сега во градот има реален проблем на оние места кај што нема доволен доток на вода. Затоа со овој амандман барам, уште еднаш се извинувам, почитувана заменик министер за финансии, ќе ве замолам да следите, бидејќи ние доаѓаме од општини кои што се соочуваат со реални проблеми, а овде станува збор за реконструкција на водоводни мрежи. Најголемите загуби на водоводот на Валандово е токму во секундарната мрежа. Потисниот цевковод во 2009 година имаше загуби од неверојатни само 3%. Таа бројка ја добивме врз основа на ангажирани експерти од Светска банка за утврдување на загубите во потисниот цевковод Чалак-Валандово. Значи, единствено таму е проблем азбест-цементните цевки, но сепак загубите се минимални, но во градската мрежа дополнителните загуби кои што достигнуваат и до 50-60% се во градската водоводна мрежа, која што се состои од секаков тип на цевки, зависно од времето кога е проектирана одредена населба, одредена улица, и се застарени и самиот квалитет на водата за пиење се загрозува поради дефекти, бидејќи негде мрежата се наоѓа на 3 метри длабочина, негде на половина метар, бидејќи едноставно може би порано и повеќе воделе сметка околу урбанизацијата на градот, но сепак со ширењето на градот самата проектирана водоводна мрежа не ги задоволува потребите, посебно во летниот период кога потрошувачката на вода е зголемена. За градот Валандово, според идејниот проект, цената за изработка на проектна документација за реконструкција, односно изградба на нова целосна водоводна мрежа би изнесувал некаде околу 1.800.000 денари, но и сите населени места, и Пирава, и Јосифово, и Удово, и Бојмиските села, сите имаат проблем со застарената водоводна мрежа која што е во самите села. Водоводната мрежа е навистина многу стара и што е можно побрзо треба да се реагира. Не може тоа наеднаш за една или за 2 години да се случи, но сепак сметам дека ако се отпочне од овде, ако се обезбедат одредени средства за изработка на проектна документација, општината ќе има можност да аплицира на одредени програми на владата, може да користи и европски пари, но сепак за да нешто се отпочне, треба да има изработено проектна документација. Ви благодарам. За збор мери